Вечерва в 18:40. Што сакате од син ми? Зошто ми го земавте син ми? Поради тебе животот ми се уништи. Поради мене? Поради тебе. Ти да не беше атеш, немаше да не остави. Ќе останеше со нас. Немаше да биде вака. Дорог поради тебе умре. Арзо, чекай. Еднаш неодамна постоеле еден татко и син што многу се сакале. Овој татко и син многу доцна се запознале. Ама таткото уште кога првпат го видел синот, знаел дека нема да може да живее без него. Ти го најдам тој што ти го стори ова, сине. Сакаш да го дознаеш вистинскиот убиец на син ти? Ти... Кој си ти? Не пропуштајте го новото продолжение од новата сезона на Мегахитот. Дојдов! Каде си? Земи го ова, душо. Земи го. Земи. Што е ова? Протокол. Тоа го подпиша твојот син за спогодбен развод. Што зборувате вие? Што се глупирате? Каква игра играте? Ова е лажен подпис. Син ми не би подпишал вакво нешто. Мене би ме прашал. Вечерва, 18:40.